Сите мажи во денешно време се. Што? Е, сум во право. Еве ти доказ. Дали знаеш дека секоја година просечното ниво на тестостерон кај мажите се намалува за 1%? Мажите денес имаме само половина од тестостеронот што го имале нашите дедовци и прадедовци. Затоа денес просечниот маж е дебел, физички слаб, депресивен, мрзлив, без амбиција и без дисциплина. Најлошото е што вели дека бил жртва и дека другите луѓе биле криви, дека модерниот свет бил крив, дека Бил Гейтс бил крив. Маж со висок тестостерон секојдневно се труди да тренира, да се храни здраво, да спие квалитетно, да се движи повеќе, да поминува време во природа и да им помага на другите да го прават истото. Е, ова е вистински маж. Ако сакаме да направиме пресврт на овој пад на тестостерон, треба да почнеме да живееме како вистински мажи, а не како жртви. Нашето тело и здравје се 100% наша одговорност. Тоа што ни штетело изминатите години, ние самите сме го дозволиле. Е, сега, ќе дозволиш и понатаму пропаѓаш како жртва или конечно ќе превземеш одговорност како вистински маж?